Smrtта зависи од тоа како некој живеел. Ако сте направили нешто корисно, тоа ќе ве надживее. Ако некој имал некаква корисна улога во животот, дури ни тогаш светот нема да појде наназад кога тој ќе умре. Она што тој го направил, за секогаш останува. Тоа многу зависи од тоа што некој направил за земјата или за народот. Историјата е долг процес. Луѓето никогаш не го забораваат доброто што било одлика на некој државник. Постои поговорка: среќен е оној кој вечно живее. Тоа заправо значи дека тој направил нешто добро. Оваа Титова мисла најдобро потврдува дека единствена мерка за човекот е неговата работа и дело. И нашиве видувања се еден обид да ја откријат низ обичното и секојдневното епохалната личност и дело на другарот Тито. Еден човек пловел низ бури. На еден свечен собир беше прочитан текст кој почнуваше токму така. Беше збор за една земја која без друго требала да има свој кормилар во сите тешки времења од времето на Кундакот и Пендракот до нашите денешни тешкоти со кои се бориме и кои ги совладуваме. Во тој напис ми беше полесно да говорам отколку сега, зашто се што ќе речам имам вештак дека не е достатно кажано. Збори за личност кој како жив мит се спровира низ крвотокот на сето човештво, на сите континенти. Еден од најголемите символи на овој век, може би. Тоа е тој Тито. Сум имал доста средби со него. Ги паметам. И вака сега кога размислувам, ке се сетам на последната средба, кога на Белградскиот сајам на книгата имав чест и задоволство да му го представам штандот на македонските издавачи. И меѓу другото ме следи вака до ден денес една негова реченица. Гледајќи ги книгите, сврте кон мене и рече: не замерите што не говорам македонски, но тоа не значи дека не сум читал македонски автори на нивниот јазик, на македонски. Имав голема среќа и чест да се со председателот на Републиката Јосип Броз Тито сретнам повеќе пати во Сојузното собрание, на приеми во Скопје, во Белград, во Јајце на прославата на 25 годишнината од второто заседание на АВНОј. Меѓутоа, на најнепосредни средби имав во Замбија, каде мојот супруг беше амбасадор. При првата посета на председателот Тито на Замбија, замбијците му приредија величанствен дочек, како што не приредиле никогаш на ниеден шеф на држава. Улиците
Патиштата каде што поминуваше председателот Тито беше полн со луѓе, со ученици, со деца кои извикуваа пароли, играа, пееа, фрлаа цвеќе. Председателот Тито по тоа време беше сместен во резиденцијата на председателот Каунда, што значеше голема почит према личноста на председателот Тито. При првата посета на председателот Тито на Замбија, тој имаше бројни средби со замбиските руководители, као и средби со нашите работници привремено вработени во Замбија. Прва средба со нашите работници во Замбија председателот Тито имаше во Кафуе, каде нашите работници заедно со замбиците градеа хидроцентрала. На величанствениот митинг со бурни аплаузи и скандирања говореа двата председатела. Председателот на Замбија Кенет Каунда на крајот на својот говор исфрли парола One Zambia, One Nation, One Југославија, One Nation, што значи една Замбија, еден народ, една Југославија, еден народ. Во истиот момент председателот Тито се доближи до микрофонот и рече One Југославија, Six Nations, Many Minorities, што значи една Југославија, 6 народи и многу народности. Настана голем аплауз, скандирање и потоа имаше веселба. Втората средба на нашите луѓе со председателот Тито беше во дворот на амбасадата. Нашите работници привремено вработени во Лусака со своите фамилии и членовите на амбасадата со своите фамилии топло и срдечно го поздравија председателот Тито. Председателот Тито беше многу ведар, весел, разговараше со работниците, се сликаше со нивните деца и беше една врло пријатна атмосфера. Како што седев до председателот Тито, во еден момент тој ми се обрна и рече слушам да припремате вечера за делегацијата, па некои сарми, печење и друго, а мене не викате. Мене ми стана многу непријатно и му реков, друже председателе, ние сакавме да ве викнеме, но протоколот се вмеша, другарите од протоколот сметаат дека би било незгодно од замбискиот председател на кого сте му гости. Он на тоа, добро, ти мене ми испрати од се помалку. И така ми е здодијала пилетина. Замбиците многу пилетина јадеа. Јас тоа го сватив као шала. Меѓутоа, кога се вративме во резиденцијата, пред самата вечера, дојде офицерот за врски и бараше вечера за председателот Тито. Имав среќа и чест повеќе пати да го снимам другарот Тито од поблиску. Се разбира, вршејќи ја својата должност на тон снимател во телевизија Скопје. Сум бил на многу престој председателот Тито, како во Скопје, така во нашава република и надвор од нашава земја. Неколку такви средби ми останаа во долго сеќавање. 73 година, 74 година, екипа на телевизија Скопје
ја снимаше новогодишната порака во Бриони, токму јас таму го снимав тонот. По снимањето на таа новогодишна порака, председателот Тито се задржа со целата екипа скоро 1 час. Се интересираше за развојот на радиотелевизија Скопје, зашто токму тој ден, 28 декември 1973 година, е и денот на радиотелевизија Скопје. Мене ми остави посебен впечаток тоа што најде време председателот Тито да поединачно со секого од нас поразговара. Една друга случка која што ми остави исто така впечаток е и во 1976 година председателот Тито направи пријателска посета на соседна Грција. Екипа на телевизија Скопје беше таа што известуваше за сите југословенски радиотелевизиски центри. На свечената вечера, приликом разменување на здравиците, председателот на тогашната Грчка република Цацос му се обрати на председателот Тито и го запраша на кој микрофон да говори. Кој е микрофонот на југословенската телевизија? Председателот Тито не му беше тешко, ја испружи раката и меѓу тие 20-30 микрофони што беа таму на астал, го најде нашиот микрофон, му го даде на председателот Цацос и можам да кажам да сите ние бевме чудоневидени и среќни затоа што таа вечер, поготово јас, ја имав и најдобрата снимка од сите други. Можам да истакнам, поред своите работи, председателот Тито што ги имаше, навоѓаше можност да на нас, снимателите, ни овозможи што по-професионално да извршиме својата задача. Голем печаток по тоа време ми остави издржливоста, енергичноста на председателот Тито и како на многу лесен начин ги решава компликованите меѓународни проблеми. Конференцијата работеше преку цел ден до касно навечер со извесен прекид на пладне, што беше напорно и за помладите. А председателот наш, после седниците на конференцијата, имаше средби со шефовите на делегациите на разни држави, бидејќи шефовите од 73 земји сите сакаат да се сретнат со него. На крајот од работата на конференцијата, кога требаше да се донесуваат резолуциите, за време пауза се пронесе вест дека арапските земји нема да ја гласат резолуцијата во врска со кипарското прашање. Настана едно комешање во салата, меѓутоа после одморот сите арапски земји едногласно го изгласаа резолуцијата. После другарот Тито ни раскажуваше како го е решил проблемот. Он е мислел дека Нимеири, председателот на Судан, е иницијатор на таа работа и се сретнал со него за време на паузата. Председателот Нимеири го ословил со господине Маршале, а председателот Тито му одговорил: пуковниците
neli ги слушат маршалите. И он рекол, разумем, маршале. И така го решил тој проблем со изгласувањето на резолуцијата во врска со Кипар. Спомените секогаш приличаат како мали острови во океаните. Што се подалеку од нас, то се поубави. Си припомнам за една од повеќето посети, мислам беа 15 во Македонија на председателот Тито, беше во Борис Кидрич порцеланка во Тито Велес. Изложба на сите постигања на фабриката од првиот ден до доаѓањето на Тито, и тој ја разгледува. Јас со микрофонот одам и снимам. Во еден момент шнурот од микрофонот закачува еден сервис, позлатен, на масата и се превртуваат неколку чаши, празни се разбира. И еден од нашите раководители вика, што правиш ти таму? А Тито му се врти место мене, му вели, што се секираш, тој само докажува дека е квалитетот многу добар, одличен, од што се направени овие производи. И се насмеја се разбира сите. Понатаму на крајот една огромна вазна, која требаше исто да му биде подарена на председателот Тито, на едно постолје метро високо, а самата вазна нешто ала кинеска и так метро и повеќе голема. И минува еден од работниците зад мене, а немаше многу место, само му требаше 2 сантиметра да ја докачи, па да падне и да се искрши, а таа требаше да биде спакувана и пренесена, подарена на крајот тука. И во тој момент јас место да нешто говорам, и подигнувам раце да му дам знак. И пак закачувам еден сервис за чај. И тој се превртува така и истиот раководител, ма што преш, како е тој крш? И Тито пак му се врти, ма што се секираш, вели? Каде што има новинари, секаде ќе има и крш. Што те чуди, вели? И пак едно смење, а јас се мислам, така ме извлече од тие незгодни ситуации. Ова говорам за да кажам како беше неговиот однос према нашата професија, спрема новинарите. Секојаш беше човечки, топол, присен и ние бевме многу слободни во негова придружба. А иначе, каков тој беше како присен човек со луѓето? Беше тоа во еден случај во Штип, Македонка, фабрика за памук, комбинат заправо и за памучни производи. Директорот на вратата го чека председателот да влезе да ја разгледа халите. Горештина, лето беше, си спомнам, пот тече од сите нас, па и од другарот Тито. А овој директор застанал под во сенка, а сите ние надвор, на сонце заедно со Тито. И говори, малу еден поздравен говор, а никако да најде завршница. И на крајот и у тој име, друже Тито, и у тој име, и не може да му текне што да рече. И Тито веќе од она Горештина му приваѓа со двете раце, го паќа за рака, му ја стега раката и во тој име другар Тито ти пожелуваме добре дојде. И влегува низнатре, една смеја настана воопште. Значи беше многу присен воопште и знаеше дека ќе биде секогаш нормално и добро разбран. Инаку има многу сеќавања, не е то само едно и две, човек не знае што да избере. Хуманоста негова. Тоа беше по земјотресот веднаш на 27. јули 63. година. Ние околу него венец новинари го пратиме низ градот, а од очите само што солзи не му капат. И во еден момент вели, ма Скопје ќе го изградиме и поубаво отколку што беше, но не можеме да ги вратиме оние луѓе што отидо, оние деца, оние жени. Тоа е она што никогаш не се заборават. То така делуваше во тие моменти човечно, што навистина и денеска си спомнам за тие зборови. Или негова изрека заедно со Хрушчов, кога беше веднаш потоа, што е запишана и на станица на Стара, дека Скопје ќе биде поубав, ќе го изградиме поубаво и ќе биде град еден од најубавите, но тоа што е загубено во човечки жртви, то не се враќа. Вечито хуман беше во се, инаку, а беше и многу духовит. Да земам само еден случај.
се приредуваше вечера за него горе во Пантелеимон Нереси. И предвечер беше колоната оди мени и он до на место на кај што е Видикуваc да се гледа Скопје. Запираме и преседникот на градот му објаснува на преседникот на Републикава како е Скопје и му кажува панорамата. И во еден момент нашиот преседник, што беше тогаш, вика, ма друже Тито, да вие видите колку е Скопје убаво ноќа кога се сијалици, кога ќе се стемне сосем. И Тито му се знам, вели колега, председател на град, председател на републиката. Знам, вели, само затоа што се сијалици, па сите празнини, сите работи кои не се загледа и не може да се види. Да, најубаво е ноќа, најубаво е, вели така. И пак една смеја тука на таа духовитост неговата. Инаку беше човек кој даваше многу идеи за работа. Кога бевме на Сутјеска 15 годишнина од пробојот на Сутјеска, беше и Насер негов гостин. И вечерта вика, дајте окупете се што има од новинари и писатели што повеќе да дојдат на извориштето на револуцијата, каде што може да црпа толку теми и за романи, и за филмови, и за драми, и се. Колку ги предвидуваше темите, еден случај само. Из утрината врши Тито смотра на сите бригади на Сутјеска, оние што преживееле. Тоа беше средба на Сутјеска меѓу живите и мртвите другари. И вршејќи смотра наидува на една бригада, на едно старче, стегнато со петокрака на титовката, но титовката подгорена и еден крак од петокраката скршен со куршум непријателски. И tomu падна на Тито во очи, а во тој момент Коче Поповиќ, командант на тие бригади во тоа време, му вика одблизу маршале, вие со оваа војска победивте. Тоа беше така потресно да Тито го поздрави само старчето со војнички поздрави и продолжи пак да ги поздравува бригадите, но кога е тргна раката, преку очите помина со раката, на сонцето му засветеа солзи на вистина. Тоа беше ето за таа средба на Сутјеска, еден од многу детали. Инаку, Тито беше голем не само како човек кај нас, туку беше голем и познат и надворни светот. Случај еден во Обединените нации. Се води дискусија меѓу Стивенсон, представникот на Америка, и Зорин, представник на Советскиот сојуз, околу разоружувањето. Тема на која не може да се договорат ни до денеска. И во тој момент јас снимам на магнетофон во салата за безбедност, што беше забрането. Зашто се што треба дават самите Обединените нации, дават на новинарите и поубаво снимано дури снимки. Али лично не сме никој да снима. Јас мислев тоа и како кај нас дека може. Меѓутоа во тој момент некој ме порамо пипа и гледам зад мене еден огромен полицаец во Обединените нации и ме моли да излезам, али не веднаш, после 5 минути, тука во холот, ќе ме сачекат, има нешто да разговараме. И си оди. После 5 минути јас излегувам како да некој ме вика, испадна, а не да ме полицаец поканува. И тамо ми објаснува дека не смеам да снимам. Зашто сте снимале? Затоа што све што ви треба ќе ви се даде. Јас реков, не знам американски, англиски добро, се молам некој друг јазик. Што? Руски, реков, ето. Имам, вели, доваѓа еден млад човек, развиен, полицаец исто, и ми се обрнува на руски и ми кажува исто што тие сакаат да го демагнетизираат се што е снимено, а ако ми треба тоа истото, ќе го добијам од Обединените нации на лента. Јас му реков, не знаев, се извинувам, во ред нека го демагнетизираат. И сега разговараме. И во еден момент ми вика полицаец, слушајте, вели, лани беше еден мој колега на одмор во Југославија, на Јадран, кај вас. И кога се врати ми раскажува дека Тито е кај вас, многу омилен, многу популарен и дека вие сите југословените го сакате него. Дали е тоа вистина? Го гледам, рекам, зар вие ќе поверувате повеќе на еден новинар југословенски, отколку на еден свој колега кој тоа ви го пренесол? Мене ми е драго што така мислат и полицајците американски, реков. Не сме ни американски, ние сме полиција на Обединените нации. Добро, реков. Јас многу не разликувам, се извинувам. И реков, секако дека е така. Само ми е драго, повторувам, што тоа ви го кажа ваш човек.
Tito je ne samo kaj nas navistina poznat sekad i popularne, zato što je čovek. Slušajte, veli, nosete sve što snimite, ništo ne vide, magnetizira me. Ponesete go. I ve mola mu što je nešto, koja će se vratiti vo vašta Jugoslavija, pozdravete go vaši od Tito i od jedan policajec na ovete naciji nepoznat. Blagodaram, preko svojite napisi, to ćemo go prenesam. I daneska je to snimeno negde u naša magnetoteka, vo radio to. To se samo nekoliko momenti od mnogobrojnite pridružbi pokraj Tito. Onak je povtoram što go rekao pred malku. Nije befne taka slobodne okolo, nego zašto ne gledavne ni maršal, ni predsjednik na republika, nije one ogledavne Tito. Prisen, topol, intuitivan, human i su site drugi epiteti čovek.